Australija, земја печалбарска. Ете сме по волјата господова во Перт, Западна Австралија. Божјо лето 2016, Коложек. Уште една Македонија таму на другата страна од екваторот. Зошто македонците заминуваат во Австралија, а австралијците не заминуваат за Македонија? Едно од прашањата кое долета во нашата приказна. После 20 и неколку часа по аеродромите во Скопје, преку Дубај, ете сме во Перт, Уест Австралија. Слава ти Христосе, Боже наш, Спасителе. Зошто македонците сакаат да дојдат, да живеат и работат во Австралија? Зошто? Може би треба да се направи споредба на просечната плата во Македонија и просечната плата во Австралија. Второто прашање е, зошто има отпор на градење на џамии во Австралија? Зошто џамиите во Австралија не пеат ноке, а во Македонија објавуваат? Што објавуваат? Што објавуваат тие во темнината на ноќта? Дека Исус не е жив или не испраќаат порака? Господ нека им поможи и ним, и нами. Што се случува со верниците од исламот? Дали ги употребуваат за последната армакедонска битка, како што е запишано во откровенијата на Јована Богословот? Со Антихристот, оти пишано е, секој кој вели дека Исус не дошол во плот, е духот на Антихристот. И би слово Господово. Австралија уба, лепа, ти дава можност да спечалиш, опејана во македонските богодарувани песни. Некаде во некој стих има и проколнување, што не е во духот на Исуса Христа. Некаде има и проколнување во песните ни, македонските, Божиите. Таа е далечна земја од земново време, со две македонски црковни заедници. Едната на владиката Петар, другата под јурисдикција на владиката Тимотеј. И обете слават исти празници, исти настани, и веруваат во истиот Отец Небесен и Неговиот Син, Спасителот наш, Исус Христос. Слава му, слава му, а сепак се поделиле во земново време. Велми, океанот е голем и солен, има сила во него, се прелеваат боите на војцата и небесата. Не смеете да одите подалеку во длабочината, има шар кој ајкули ке ви речат македонците во Перт, а и водната струја е голема. Еден бран може да ве повлече и однесе далеку од брегот. Го проверивме тоа лично, каква повлечна сила има водата во Индискиот океан. Беше лето Господово, Божик 2016 во Перт, Западна Австралија. Кинисани по патиштата земно-небесни за слава на Христа. Јас, раб Божиј Тихомир Стојановски, со мојата сопруга Марија. Христос се роди, одекнува во службите во обете македонски цркви на Божик. Вистина се роди, слава ти Оче Небесен, што ни го испрати својот единороден син, за да не спаси, откупи, да ја победи смртта и да не помири со тебе. Слава ти Татко Небесен, што ни го испрати Духот Утешител, Духот на вистината, по вознесувањето на Христа на небесата, со кого сме запечатени за денот на Воскресението. А Отецот Небесен не гледа и ни се чуди на непостојаноста, за поделеноста. Пишано е дека без мене не можете да направите ништо. Без Бог не можеме да направиме ништо. Мислам за поделеноста на македонските цркви во Австралија. Карши-карши во соседството видов една црква, потропав и ме пуштија внатре. Се именува Армија на Спасот.
се молат облечени во униформи и пеат постојано. Го слават Христа културно, сведочат о светото Евангелие. Кој ќе ме признае мене пред луѓето и јас ќе го признаам него пред мојот Отец Небесен. Водачот на црквата ме спомена. Рече, има еден македонец меѓу нас. Се подсетувам на апостолот Павле и македонецот од Новиот Завет. Дела 16:9. Ме примија, ме благословуваат во молитвите, беше Божик лето Господово 2016 во Перт, Уест Австралија. Размислувам за раселувањето по светот на мојот народ. Носили Македонија проклетство од времето на Александар? Помните ли дека го огроби и разурна храмот еврејски? Во светото писмо е пишано дека секој кој ќе крене рака врз избраниот народ ќе биде проколнат. И би слово Господово. Оди и кажи му на твојот народ, ми вели Господ. Очи имаат, не гледаат. Уши имаат, не слушаат. Мојот народ гине од незнаење, ми рече. Ми се преплетуваат, осветлуваат стиховите од Новиот Завет, живото слово на Исуса Христа, за нас во Република Македонија и за ними во Република Австралија. Австралија е земја на можности. Ако работиш, спечалуваш. Гледаме абориджини изгубени во состојбата, во своето, по собственото. Живеат од ден за ден простум. Неприлагодени на кралицата и нејзината власт. Еден е Бог, ке речеме. Еден е судијата. Еден е учителот. И тоа е Исус Христос. И гледаме нашинци кои работат во две смени. Англичаните би рекле part-time, за да спечелат. Се сеќавам за стихот во Матеј за богатството на небесата. Не собирајте богатство на земјата каде што ги јаде молецот и рѓата. Туку собирајте си богатство на небесата каде што ни молец ги јаде, ни рѓа ги собира. Оти каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше. Така вели Господ. Не можете да му служите на Бога и на мамона. Во Македонија снег, а овде лето. Пресветол Господи, како си го создал светот. Кој ќе го повика моето име, ќе биде спасен, им рече. Луѓе ки нисан и запечал, зафатиле со пот и мака домој во Австралијана, упреку Нов Зеланд и потаму Отецот Небесен, не се може без Бога. Без мене не можете да направите ништо, така вели Господ. Македонци мои, затоа сме ја дотерале до туека, цел народ да ни фати уџум, упреку Австралијана, упреку поблиску до Бога. Колку нашинци има тука, полна каша со љубовта македонска и Господова. Да се радувам или да тажам за тоа, а кој ќе остане во Република Македонија со нашите кои се мразат и пизмат меѓу себе за власта, кои се борат со омраза едни кон други за да дојдат на власта, да се радувам или да тажам. А заповедта Исусова е, љуби го својот ближен како самиот себе си, и љуби го Господ Бог со сето своје срце, со сиот свој разум, со сета своја душа. Тоа се заповедите на љубовта. Посетив повеќе цркви. Сите го знаат Исуса и се поделиле по начинот на славењето, по обредите, по духовната драматургија. Милост сакам, а не жртви, им вели Исус. И љуби го ближниот како себе си. Ех, Австралио, колкумина прибра од македонскиот народец, број не се број, време не се мери. Моите мисли и патишта не се истите со Господа, вели стихот од живото слово на Христа.
колкумина прибра Австралија од нашиот македонски народец. Во одредени делови на Перт се зборува селафи на македонски. Центарот на продавници, наречен Марабука, е еден од ними. Мал трговски центар. Сретнуваме секојдневно наши како работат и пладнуваат тука. Како цела Македонија да се преселила во Австралија. Имаме ли статистика колку македонци живеат тука? Ни велат од црквата дека за Великден се берат 10-20 илјади луѓе. Да се радувам или да тажам, не знам, а кој ќе остане во мајка Македонија. Во овој свет, свет кој без Божијата љубов се претвора во пустелија, пустина, гласот на оној што вика во пустината, покајте се, оти се приближи царството Господово од словото Јованово. Сонцето пече 40 степени. Од снег во Република Македонија дојдовме на плажа. За Божик е летен распуст за децата овде во Перт. А нашите сите работат, ќе земат миг да здувнат, па натаму да собираат од доларите. Секој според можностите и желбите. Некои подзастанали и веќе во духот размислуваат по кој пат да зафатат до крајот. По тесниот пат што води кон животот или по широкиот пат што води кон пропаста. Така е пишано во Новиот Завет, брате и македонецу. Некој планира да се врати на зрели години во Македонија и таму да векува. Во потрага по Царството Божјо, кинисале другаде понатаму од своето срце. Ним им треба само Отецот Небесен и љубовта Исусова, која сега ни е дадена преку Духот Свети Утешителот, преку Свети Дух, Духот на вистината. Амин до Божјиот Царство Небесно. Можеш за разлика од Македонија, брате и македонецу, да заработиш во Австралијата, да земеш кредит, да купиш куќа, две коли, а во соседството имаш цркви, Божји слуги кои сведочат за Бог со Евангелието Негово. Имаш ли време за Бог и Божјото Слово? Имаш ли време да го спознаеш Исуса Христа, твојот Бог и Спасител? Ете сум по австралиските христијански заедници. Едните зборуваат на јазици го слават Исуса, пентакосалците во Романската пентакосална црква, другите се молат од армијата на Спасот, третите евангелизираат како Евангелската бориджинска црква, четвртите градат зграда, нашите православните, и држат богослужби. Која е вашата црква? Опита еден од пасторите од пентакосалците. Ме поздравија по име Тихо од Македонија, нашиот брат. Исусе, те сакаме. Ниједна од земните цркви не е трајна. Нашата црква е Божијата на небесата. Секаде е Духот Свети, секаде доаѓа. Така проповедаше. Ако го познавате Духот на вистината, рече: Амин. Потоа се молевме на јазици, се работи за духовна војна на Исуса со паднатиот ангел Сатаната. Потоа се молевме целата црква заедно во еден дух напоени. Литургии, молитви на јазици, молитва и евангелизација. По моето австралиско мало има грст цркви. Одам по ними како ме води Свети Дух, да научам од сите по тро указа Бога, по тро указа Христа. Сега австралиската влада не прима мигранти без академско познавање на англискиот јазик. Кинези и јапонци купуваат земја во Австралија. Доаѓаат и бегалци од Сирија. Доаѓаат сами или ги населува кнезот на овој свет. Армакедон, ести. Станете мртви да влезат живите. Од откровението на Свети Јоана, Богословот. Амин. Австралија, земја на рудници,
колонија на Британското кралство Даннина, а абориджините во резервати, како да не умеат да разберат што им се случува. А еве ги, го спознаваат Исуса Христа во абориджинската евангелска црква Малкумина. Еден од нашите ми вели дека заедниците во Австралија ги контролираат партијата и црквата. Која партија и која црква се гледа од небесата? Јас му служам на Христа и на својот народец. Абориджините живеат на континентот 42.000 години. 1901-та е формиран Комонвелтот Австралија под власта на англичаните. И тие се се уште на власт. Аустралис на латински значи јужно. Джемс Кук прв дошол на источната обала на Австралија. Австралија има 6 држави: Западна, Северна и Јужна Австралија, Квинсленд, Нов Јужен Велс и Викторија. Содржи преку 7,6 милиони квадратни километри површина. Перт има 2 милиони жители, додека пак Австралија 22 милиона жители и огромна територија ненаселена. Има приватни и државни школи за студирање. Се плаќа 30.000 долари. Може да земеш кредит и да го враќаш. Има сертификати, има студирање преку интернет за 10.000 долари. И коледжи за 3.000 долари за занает. Да направиш пари, да имаат кола и куќа, да одат во рудниците, да се збогатат со лесно, врзано за пари, австралискиот сон на младите во Австралија. Пензијата за секого е иста, 500 долари на 2 недели. Ако имаш своја куќа, добиваш помалку. Можеш да работиш во пензија 2 часа дневно. Ако си под кирија, имаш пензија 600 или 700 долари. Социјалното може да ти дава помош за вода и за струја. Има централен регистер, социјално. Бев неколку пати таму, кајни ми како преведуваш за една роднина. Со насмевки се разбиравме. Не се нервозни, имаат строгост и посветеност и дисциплина и закон. Се сетив на Македонија и зборот закон не е ист од оваа и од онаа страна на екваторот. Ако се паркираш на местото за инвалиди со автомобилот, казната е 1000 долари. За фрлање отпад на плажа 2000 долари глоба. Има закон до 16 години не смееш да излегуваш ноќе после 22 часот, да не можеш без родител да бидеш во градот. Ако се жениш на 15 години, мора да има согласност од родителите на двајцата сопружници. Бев гостин на македонското радио во Перт, кое оди во етерот низ цела Австралија 24 часа. Така запознав многу македонци. Ме поканија и следната сабота, кога имаше библиски час, повторно да бидам гостин. Словото Господово кое е живо, отвара многу срца. Слава ти, Христосе! Бев и на радиото во другата црква. Пронаоѓаме многу пријатели со беседници во Перт. Ми се наметнува прашањето дали на Македонската православна црква и беше нужен судскиот спор во Австралија за власта врз црквите. Се истрошија многу долари, се оскверни угледот на македонската заедница и кој знае како ли ќе излеземе пред Бога кога ќе ни суди на судниот ден за гревовите непокајани. Добивам вест од Република Македонија дека после 7 години пост ни одобриле една театарска премиера со театарот Скрби утеха. А за возврат, втора година поред, го сопираат финансирањето на армакедонските слави, каде доаѓаа македонците од Пиринско, Егејско, Албанско, Српско и пошироко. Едно ти дава,
друго ти укинува. Одовде о Перт, сето тоа е лажно, наметнато, само бендисано, партиско. Ме однесе Господ на евангелизација во парк во Перт, со гитара, филм, бесплатна закуска, сведоштво и повик да се прими Христос за свој Бог и Спасител и кој сака да се молат за Него. Може да извлече поука нашата црква. Сме истрошиле 5 милиони долари на суд, за 1 милион се изгубил клубот Вардар, Македонската обединета општина, и денес во него има Виетнамска католичка црква. Каква метафора! Во Перт има зграда на масоните со нивните символи. Ни велат дека Перт е владен од масоните, исто како и светот. Избор меѓу кнезот на лагата и кнезот на мирот, Исус Христос. Исус е кнезот на мирот, а вие изберете, македонци мои, кому ќе му служите. Дали патувате кон огнено езеро, оти сите ние сме на пропатување во овој краткотраен живот. Овде се е минливо и краткотрајно, а горе, горе има Божиот царство со Исуса или огнено езеро со друга го, паднатиот од паднатиот. Амин. И Светиот Дух со вас нека биде до денот на воскреснувањето. Ех, Австралио, лепојче Господово, колкумина од мојот македонски народ прибра во преградките си, во преградките си. Еднаш го прашаа Исуса Христа, дека мајка му и браќата го чекаат пред вратата, а тој им одговори, која е мојата мајка и кои се моите браќа. Оној кој ја исполнува волјата на мојот небесен Отец, тој ми е брат, сестра и мајка. Порака за христијаните. Јас верувам дека Исус Христос е мој Господ и Спасител. И му служам како молитвен војник, царско свештенство, како што е запишано во Словата на Бога, во Божиото Слово, запишано од Дух Свети за нас, за вас и за тебе, синко, ќерко, брате, христијанине и пријателе. Поминав безмалку месец дена во Перт, од онаа страна на екваторот, каде водата врти поинаку, во спротивен правец од Скопје и од Европата. Ех, Господи, како си го создал светот! Создателу мој, Оче Небесен, Исусе Христе, Свети Душе, мир вам, мир вам и мир нам. 50.000 долари казна ако ја уништуваш природата во Австралија. Бевме на еден остров недалеко од Перт. За 20 часа се заработува 800 долари. Ви споменав за лекарот кој има 25.000 долари плата за две недели. За каков стандард зборуваме? Во водата ме напаѓаат джелифиш, риби медузи кои касаат. Има и отровни змии на плажата, коали, мали кенгурчиња на островот Ротланс. Во црквата на обединувањето на Перт, во центарот на градот, сретнав една жена. И кажав за Македонија. Ме вели вака, вие македонците се 30% од Австралија. Потоа му благодареше на Бога што испратил македонци, талјанци, срби, грци во Австралија, вредни убај луѓе, така ми вели. Ете, едно поинакво размислување. Сепак, велми и упреку, беше уплашена дека Австралија прима бегалци од Сирија. Се враќам во мајка Македонија за да разберам дека ние сме една колонија, а не го знаеме тоа. Колонија според примањата, слуги,
mali duši во Потемкинови села и споменици, паметници, споменици, паметници. Во татковината, ви, во татковината, ни. Армагедон, ести, се бие последната битка во земново време. Кој ќе го повика моето име, ќе биде спасен. Исус Христос. Време е, време е чеда возлюбени, и Македонија, и македонците, не само на лице, туку и на срце, да го повикаат Христоса. Бидете благословени во мир, љубов и долгоденствие, македонци мои. Од Перт, Уест Австралија, раб Божји, Тихомир Стојановски, срцем и душом и духою своју, глаголав молитву. Амин.